Имахме средба с представниците на ВМРО ДПМН. Разликите остануват. Ключните разлики са в статусът на специално явно обвинителство и в употребата на аудиоматериалите. Се договорихме да си извършат консултации в делот на тоа каде би можело да има доближување со цел да најдеме простор за заедничко носење на закона. Така што денеска нема некој посебен напредок кој што би можело да се попали. Зошто се толку спорниве две точки, министерка? Значи, тоа се клучни прашања кои што реално во концептот на владата се прашања кои што треба да обезбедат стабилно специјално јавно обвинителство, кое што ќе има собствени ингеренции, кое што ќе има собствени гаранции за вршење на надлежностите, така што тој дел е нешто што е ставено веќе и во стратегијата за реформи на правосудството и за кое што имаме поддршка од Брисел и ние сме должни тоа да го имплементираме со цел да обезбедиме одржливост на системот. Се надевам дека ќе има разбирање од претениците за потребата за зачувување на јавното обвинителство како посебен орган во рамките на купниот обвинителски систем. И покрај очекувањата дека тоа ќе биде законот донесен пред почетокот на кампањата, очигледно тоа нема да се случи, дали септември ќе дочекаме за нов закон? Јас се надевам дека пред изборите ќе се донесе, секако работиме на обезбедување на мнозинство од 80 претенци. Со сите претенци разговараме, видовте дека денес имавме средби со другите претенички групи, така што со сите претенички групи ќе оствариме контакти и ќе ги видиме размислувањата во делот на организацијата идна на јавното обвинителство и обезбедување на двотретинско мнозинство. Но затоа што собранието најави дека нема да се работи во рамките на кампања. Значи, јас не ја имав видено на кога давме првата изјава. Мислам дека ако успееме да обезбедиме 80 претеници, дека интересот за напредок на патот кон Европската Унија ќе биде пресуден во носењето на одлуки околу одржувањето на седниците. Дали во борбата за обезбедување 80 претеници беше и денешната средба со албанските опозициски партии? Да, значи имавме собарето средба и со БЕСА и со Алијанса на албанците и мислам дека најдовме заеднички точки околу кои може да се движи поддршката за законот. Кога продолжувате со ВМРО ДПМН? Значи, не дефиниравме термин, оставаме простор да се извршат консултации, потоа е наклонно кога да се каже на евентуална средба.